50.000 учесници од Балканот и Европа со над 2000 мотори викендов во Свети Николе ќе се соберат на традиционалниот меѓународен мотособир. Се предвидува пред се музика, рок музика, дружба помеѓу моторџиите, пријатели, сите останати влюбеници во моторите и музиката. Организаторите најавуваат добра забава. Настапуваат легендарните Галија, кои што ќе ни бидат и специјални гости на вечерта. Основната цел на мотодружбата е Основната цел на овој мотособир пред се е дружењето. Со овој мотособир ние всушност даваме акцент на постоењето на клубот и едноставно покажуваме дека ние сме активни во општеството, не само во мотокултурата, туку и во општествениот живот. Мотособирот е само еден од сегментите кои што го карактеризира постоењето на нашиот клуб. Тука можеме да истакнеме и разни крводарителски, хуманитарни, едукативни акции, волонтерски акции кои што се пред се со еден хуманитарен дух. Најинтересен дел од мотособирот е следниов. Имаме стандардно или традиционално дефиле кое се вози низ градот. Значи, на ова дефиле обично учествуваат 700-800 мотори, тоа е доста голема бројка и најогромна радост пред се на најмалите наши сограѓани, но и на останатите да ги видат моторите, да го слушнат звукот на моторите. Организаторот предвидува надминување на ланската посетеност од 23.000 моторџии од сите европски меридијани. Сметаме дека оваа бројка постепено ќе ја надминуваме и ќе се движиме во посериозни бројки. 28, 29, сите патишта ќе водат кон Свети Николе. Повелете на добра забава, да го слушнеме сите звукот на моторите, адреналинот и уживајте во престојниот викенд. Организатор на мотособирот, што е своевиден бренд на Свети Николе, е тамошниот мотоклуб со поддршка од општината.